Добре дојдовте во роденденско, предпразнично, празнично, најсвечано издание на Creative Talks до сега. Имаме тројца гости кои што имаат многу баба приказна која што ќе споделат со нас. Така да, малце за разлика од оно што вообичаено го правим, прво ќе ве прашам нешто повеќе за главниот повод зашто сме сите собрани тука, тоа е FabLab Скопје. Ако може да не видите малку што е FabLab Скопје, која е неговата намена, која е вашата визија и вас попад да ве запознаеме и сите вас. Добар ден од нас. FabLab Скопје е лабораторија за дигитална фабрикација, која што е сместена на Машинскиот факултет. И главната идеја на оваа лабораторија е да биде намената за сите млади ентузијасти и креативци кои што сакаат да научат нешто повеќе за 3D моделирање, за технологии за изработка и прототипирање, но и да изработат свои идеи. Значи, доколку имаат нешто досега издизајнирано, а немаат можност каде да го изработат, тоа може да го направат кај нас. Исто така, нас идејата ни е и да направиме како некој простор за соработка, каде што би можеле нели, млади од различни области да доаѓаат и да работат заедно на такви креативни проекти, и меѓусебно и со нашите студенти, и со компанији, и со стопанство во иднина се надевам. Да ве запознаеме. Иако ме пишува тука сите. Може ли значи... по-збор два за секој од вас? Може посебно да се кажуваме, мислам дека е по-добро. Ајде, ве, јас ке почнам. Кога веќе почнам да зборам. Моето име е Јелена Джукич. Јас сум доцент на Машинскиот факултет. На насоката за индустријски дизайн работам најмногу. Инволвирана сум во таа област. Во рамките на FabLab-от сум насочена на делот со нели, проекти кои што се поврзани со некакво креативно искажување, 3D печатање и CAD моделирањето. Да, јас сум Бојан Јовановски, вонреден професор на Машинскиот факултет од Катедрата за индустријско инженерство и менеджмент, еден вид иницијатор на цела оваа приказна и моментално најстар член у целиот тим и еден вид на најискусен и еден вид на координатор на приказната. Да, јас сум Огнен Тутески, јас сум асистент на Машинскиот факултет на насоката производно инженерство. Јас сум инволвиран во лабораторијата, во делот за 3D моделирање и практична примена на сите производни технологии што ги имаме, вклучувајќи ги CNC машините, 3D принтерите и CNC ласерите. Фала ви на тројца зашто сте тука, веројатно пред и после новогодишни прослави измеѓу некако да се искомбинираме, мислам дека приказната на FabLab Скопје заслужува малку време да ја посветиме. Така да би ме прашала прво како дојде до целата идеја за FabLab Скопје. Дали е нешто што долго време се планираше, се осмислуваше или наставно се поклопија коцките, дојде некоја приказна и се случи? Па, ајде, ако не јас да одговорам. Да, не е баш дека се случи туку така приказнава. Јас бев продекан пушив далечната 2017 година и со догашниот деканат сакавме да го смениме начинот како се представуваме пред јавност. И тоа зарековме, иако имаме професори чии што знаење и искуство се користат, да речеме, во фирми како Боинг, но сфативме дека тоа не е баш примамливо за сите средношколци кои што треба да дојат на Машинскиот факултет. И тоа што решивме некако, ајде да ја смениме приказната, наместо да се фалиме со тоа колку сме ние добри, квалитетни и убави, тоа да го направиме преку нашите студенти. Со какво знаење тие се стекнуваат на Машинскиот факултет и преку тоа да се доближиме до средношколците и до младата популација. Ама за тоа да го направиме ни требаше материјал. Сите ние правиме некои проекти по еден предмет, по друг предмет, но немавме некое место каде што можеме тоа да го обелодениме, да биде јавно и да биде многу потранспарентно и да се види едноставно. Значи, секој се прави нешто, но никој, реално никој не знае кој што прави. И тогаш почна приказната некако со FabLab, некако со FabLab концептот, односно место каде што ќе можат нашите студенти да креираат најразлични работи и идеи што ќе им текнат. Почнавме заедно со Јелена и со Огнен, се знаевме што од тогаш, имавме помош и од Весна, од Мата Крафт. Ајде рековме да оживееме оваа идеја,
бевме до посета до FabLab во Софија, FabLab-ови во Белград, во Србија. Почнавме и да пишуваме апликации. Тоа се знаеме ние, пишавме неколку предни апликации, пративме на едно место, на друго место, трето место, поддршка да бараме. И едноставно немаше слух за нашата идеја. Што сакаме, како сакаме. И... Но некако многу бевме уверени дека тоа треба да се случи, дека треба да има место каде што студентите ќе може да ги изразат своите идеи. И тогаш на еден, можам да кажам така, герелски начин се создаде Project Hub. Project Hub на Машинскиот факултет, кој што беше финансиран исклучиво од средства на Машинскиот факултет. И тоа беа навистина проекти кои што беа изработувани од студенти, и кој што, за кој што не се добива ниту оценки, ниту кредити, ниту бодови, ниту ништо. Најентузијастички што може да се случи. И тие студенти, тоа беа два циклуси пред да почне короната, имавме две години по отприлика 5 до 10 проекти, каде што студентите доаѓаа, работеа на своите проекти 3 до 4 месеци, имаа ментор од Машинскиот факултет и се креира најинтересни идеи кои што до тогаш ги немало на Машинскиот факултет. Огнен ќе збори нешто повеќе во однос на таквите идеи. После тоа се случи короната и тогаш се затвори факултетот. Веќе не можевме да работиме практично на таквите проекти, кои што, пак ќе кажам, најгерилски начин бе изработувани од материјали од кај што ќе се најде, што ќе се најде, но сепак за да функционира. Е, после, мораме да ги пофалиме, имаше повик од ФИТР, Фондот за иновации и технолошки развој, кој што беше повик баш за креирање на FabLab. И тука, рековме ние тројцата, сега тоа е тоа, нема бегање, значи веќе материјалот, сршта, идејата, ние имавме уште од 2017 година, дури имавме и мини проекти кои што сме ги сработили до сега. Фала Богу, во тој период дојдоа уште други колеги, значи FabLab тимот покрај нас тројца е исто така и со колешката Ема Василевска, Дејан Шишковски и Бобан Кусигерски од Машинскиот факултет и дополнително Бојана Хаджиева. Така да тоа е тимот од FabLabs и тогаш седнавме за неколку недели, направивме една навистина прекрасна апликација која што ги имаше сите наши идеи и искуства кои што сме ги имале во претходните 5 години. Фала многу на ФИТР што ја поддржи апликацијата и еве сега веќе 9 месеци откако е почнат проектот, ги креираме работите според проектната апликација и како што е замислено. Може ли да ни објасни за како иде целиот тој процес на создавање на еден волку голем и убав проект од баш од првичната идеја до ова што денес го гледаме како FabLab. Освен многу ентузијазам, што друго е потребно? Како иде лечекорите? Да, процесот е премногу комплексен, така што ентузијазмот е задолжителен. Како што кажа Боја, ние долги години работиме на ова, така што и знаевме што сакаме и горе-долу каква опрема и нели што би требало, некои беа и барањата од апликацијата, што се очекува таква лабораторија. Така што генерално мислам дека идејата дека треба да се има тим со кој што се работува и со кој што може да се разберете, ние за среќа го имаме тоа. Секој си има област за која што е задолжен и идејата е дека нели прво требаше да се најдат нели упрема и што да се набави, како да се набави. Повторно ќе кажам, доста е тешко затоа што кај нас немаме многу избор на достапни машини и опрема. Понатаму се уште нема доволно, мислам во широката јавност не е доволно познато што е тоа FabLab и што се работи. Така што имавме и тука во однос на тие писма кои што требаше да се соберат и компании со кои што се работувавме, имавме потешкоти да им објасниме за што станува збор, која идејата, што ќе се работи. Меѓутоа имаме ние компанија со кои што се работуваме долги години, така што на некој начин тоа беше некоја меѓусебна доверба и добивме поддршка од нив, им благодариме многу за таа поддршка. 27 институции, да, така? 27 компанији и институции. Од Македонија имаше и некои меѓународни, кои што го препозна тоа како потреба, да речеме, за ваква една лабораторија.
И сега идејата, значи, ние веќе ја оформивме лабораторијата, имавме свечено отворање на први 12-ти. Сега следно е да се започне со проекти, неколку интерни во рамки на факултетот или во кругот на универзитетот имавме веќе по ситни проекти. Меѓутоа, главно е сега нели, да се запознае таа поширока јавност и да почнеме навистина да работиме како што планираме со сите тие обуки, работилници и проекти. Да се отвориме од запошија. На страна од FabLab ја едно прашање, пошто сите тројца во овие као не е сайд джоб, ама нешто дополнително на тоа што ви е редовна работа. Како стигате да се организирате? Дали имате некој совет за подобар тајм менеджмент? Па да, како што кажа Бојан и Јелена, не сме само ние во тимот, така да тоа што повеќе луѓе се инволвирани во целата приказна, значително помага во однос на распределба на активностите, така да не е тој товар само на нас. Исто така, секој од членовите на тимот си има до некаде некоја специализација, значи, јас и Јелена сме понасочени кон делот за, например, 3D принтање, за адитивни технологии. Колешката има Василевски, има повеќе искуство за работа со CNC ласер. Дејан Шишковски, колегата, е од делот на мехатроника, значи за електрични компоненти, сензори, актуатори, тој што е води таа работа. Така да, активностите за сите досегашни проекти, потенцијално сите идни проекти кои би се реализирале во нашата нова лабораторија, би биле пак распределени по целиот тип. Така да, тоа нормално, ова е дополнителен ангажман, што ни зема време на сите дополнително, и меѓутоа, пак, пошто сме повеќе, мислам дека сите активности се релативно рамомерно поделени. Тајната на добриот тајм менеджмент е добар тим. Да, и многу ентузијазм. Тоа е ентузијазм. Да, пак ја кажам дека пак сите овие луѓе кои што ги зборуваме до сега биле и ментори на оние студентски проекти кои што сме ги работеле предходно. Така да, времето очигледно посветено на студентите ни било многу важно и сите тие проекти кои што призлегле до сега ни значат нас, така да напорот е занемарлив. Да, енергијата се пренесувала, останала ми ги не сакаа да се дела. Да, јас мислам дека тој позитивен фидбек што го имавме од Project Hub-от е на движечката сила. Заради тоа што навистина имаше позитивен фидбек и од студентите, и од вака што доаѓаа компании на кои што им презентиравме. И мислам дека тоа е главното, заради тоа што и во Project Hub-от се работеше и викенди, и после работно време, нели попладна, сите си имаме нели други обврски и приватни животи, така што мислам дека движечка сила е тој ентузијазам и нели успешно завршен проект и задоволството кај пред секој студентите. Еве, за сите оние што сакаат да бидат дел од таа енергија, дали може најсимплифицирано што може да ни објасните што прават машините во FabLab, какви производи може да се добијат, кои материјали се користат, значи за некој што принцип нема појма што значи целото тоа, најпластично што можеме да им објасниме. Па, од аспект на опрема, во FabLab Скопје, моментално на располагање имаме две CNC машини, CO2 CNC ласер, и 5 принтери, 4 моментално, 5 од се уште не е стигнат, меѓутоа имаме 5 3D принтери кои што работат на две различни технологии. Тоа значи дека од аспект на обработливост на материјали имаме поприлично широк спектар на материјали што може да се обработуваат, почнувајќи од хартија, картон, па се до полесни метали. Тоа значи дека доколку некој има идеја, потенцијално таа идеја може да реализира во вид на прототип кој би можел да биде изработен од пластика, може да биде изработен од дрво, хартија, метал. И тоа дополнително да се надополни со додавање на некои сензори, актуатори, мехатронички системи, за да може да се реализира посакуваната функција. Настрана од тие машини што ги имаме само тука, дополнително имаме доста голема количина на рачен алат, значи, што нормално после служи за доработка на машините, почнувајќи од дупчалки, пили и слично, за може да се финализира целата идеја. Пак, акцентот тука е за изработка на прототипи на потенцијални идеи, кои потенцијално понатаму би можеле да прераснат во нешто поголемо.
Ок, значи идејата е дека буквално некој треба да има само идеја да се појави и да ја оживеете заедно. Тоа сакам да кажам, значи можеби полесно се каже тие што имаат идеја да дојдат, многу е мала шансата дека ќе ги одбиеме и дека нема да може да го направиме тоа што они го замислиле. Пак ќе кажам, технологиите, машините се едно, но можеби главната вредност и компетитивност што ние имаме, а тоа мислам дека беше препознато од Фитеро, е знаењето. Не? Знаењето за сите овие технологии кои што се негуваат со години на машинскиот факултет и е тоа што е наша цел да го пренесеме на младите. Супер, тоа се ние отворени обуки што ќе се случуваат, значи буквално некој кој сака да се едуцира за било што тоа што се случува во FabLab, ќе има процес на пријавување, така? А, да, или? Значи потенцијално доколку некој има идеја, не мора да чека било каков отворен повик, нели, за да не контактира. Активни сме на социјалните мрежи. Во 2023 официјално ќе биде пуштена и веб страницата на FabLab Скопје. Моментално од јануари планирани се повеќе повици за прво за реализација на некакви проекти од аспект на тоа може да биде нешто најситно, најбазично како на пример дизајн на обичен лампион, нешто што го имавме како повик сега скоро, до нешто многу покомплицирано. Во склоп на тие повици дополнително ќе има и термини за бесплатни обуки за употреба на машините, значи за користење на технологиите, за да може нашите студенти, пошироката јавност, тоа се, значи тие креативци и било кој кој што е заинтересиран за оваа проблематика да се појави на факултетот во термините, да научи во тие 2 часа, 3 часа зависно колку ќе биде обуките, нешто повеќе за тоа како е, мислам како да дојде од идеја, да изработи 3D модел и тој 3D модел потенцијално после да може да го произведе со некоја производна технологија, дали тоа е на CNC машина, на ласер или на 3D принтер. Ќе имаме нели различни обуки за сите машини и дополнително обуки за употреба на тие CAD софтвери кои што ни помагаат да ги добиеме моделите што ни треба. Супер, значи идеја, знаење и готов проект. Да, да, да. Јасно, да. Значи така и секој кој што е заинтересиран, значи сите што се заинтересирани, нека не следат на профилите што ги имаме или на Facebook, на Instagram, бидејќи во најбрз можен рок, значи до крајот на јануари ќе има повеќе отворени повици за овие обуки и повици за реализација на проекти. Што е најнеобичното нешто што го имате создадено? Па, значи моментално, така неполн месец би рекол сме активни од кога се отвори FabLab Скопје, меѓутоа како што кажа Бојан, целава приказна за оваа лабораторија почна многу порано. Значи во склоп на Project Hub што почна во 2018 година, значи беше набавен тогаш првиот 3D принтер кој моментално работи во склоп на FabLab Скопје. На него беа изработени доста интересни проекти. Значи имам изработено автомобил кој што може да реализира вертикално движење под зид. Имаме направено прототип на оригами скулптура која што е актуирана и може да го менува обликот. И тоа сето се нели интердисциплинарни проекти, каде што во еден тим работеа студенти од повеќе насоки. Значи имаме студенти од производно инженерство кои што се повеќе запознаени со производните технологии, студенти од дизайн, кои знаат како да го нацртаат моделот, како да обранат повеќе внимание нели на естетиката на целиот изглед нели на тоа што се изработува, студенти од мехатроника, од автоматика и управувачки системи кои што се поинволвирани во склопувањето нели на електронични на електричните компоненти, сензори, мотори, актуатори за да може да ги придвижат тие идеи. Се надеваме дека овој тренд ќе продолжи, особено сега кога имаме многу подобри услови за реализација на такви проекти и дури на по-напредни проекти од тие што досега сме ги работеле, со оглед на тоа дека може да обработуваме и по-широ спектар на материјали. Што беше најтешкиот дел во целата оваа приказна и која беше најголемата полука од што научивте најмногу? Најтешкиот дел мислам дека беше чекањето, а затоа што ние знаевме кај сакаме да бидеме, пак ќе кажам, имавме негативни одговори на многу наши апликации, ама верувавме во идејата и најтешкото
еве, е да чекавме да се реализира. Сега од кога го добивме проектот, мислам дека сега само она sky is the limit е приказната. И јас ми имаме секоја недела состаноци, што правиме, како правиме понатаму. И веру, значи само се добиваат некои нови идеи како да се шири приказната, што да се прави, како да се прави и почнуваме, многу не е исто многу важно што почнуваме да добиваме идеи од надвор, не само значи од тимот кој што сме ние, а тоа ни беше и нас целта да инволвираме и други луѓе кои што ќе можат да се вклучат во процесот на Фабла. Тоа сакам да прашам, спомнавме нели за поединци што нешто сакаат да направат, компаниите, можда ако има некој што ги заинтересира цело ова, како да би пристапот, како иде тој процес? Да, исто, значи моментално пристапот пак е преку социјални медиуми, мејлови, нормално и нас во секој момент може да не контактираат. Веќе имаме, разговаравме со неколку фирми кои што прават многу интересни делови, кои што имаат исто интересни технологии, кои што би сакали они да ги пренесат нивните технологии преку Фаблабот и до таргет групата која што е на Фаблабот, така да веќе се договорени и во тој спектар на, не знам, 30-ти на обуки кои што ќе се случат 2023 година и тоа само првата половина, нема да бидат само членови на Фаблабот, туку ќе бидат и од екстерни луѓе кои што имаат, еве, нови технологии, интересни технологии, дури кои што може би во Фаблаб, како Фаблаб ги нема сега, но може би ќе ги има понатаму. Така да, очигледно е и многу ни е драго што индустријата го препозна Фаблаб како интересна институција, каде што ќе може да ги пренесат и нивните интересни приказни до публиката. Од друга страна, поединците го препозна, пошто ова тука што го имаме како пример, Елкичката е еден обичен јавен повик, луѓе баш онака да си направат нешто што им е интересно. И еве го сега во живо седи тука, така да на дело покажано целото тоа за што сте се бореле и што сте вложували. Каде ја гледате иднината на Фабла? Каде сакате да стаса? Нас идејата ние, значи, овој Фабла, значи, не е единствен, ја измисливме ние приказнава, туку постои сега да воспитува. Така што нас целта ни е да и веќе нели го почнавме тој процес да станеме дел од таа голема глобална мрежа и да склучиме соработки со тие други фаблабови за нели најразлични проекти. Меѓутоа во рамки на државата идејата ни е да стане тоа едно место кое што ќе биде препознатливо од младите и кое што ќе биде на вистина простор каде што ќе доаѓаат луѓе за нели да сработат нешто и да се дружат, бидејќи на некој начин преку тоа дружење доаѓа идејата и таа креативна соработка. Целта ни е таа заради тоа што еве пак ќе се навратиме на тој Project Up каде што видовме дека на вистина тие интердисциплинарни тимови функционираат и тука е на некој начин иднината и во сите компании тоа функционира како такво, така што идејата ни е сега и на многу поголемо ниво, значи не само во рамки да на машински факултет, туку да го отвориме тоа и кон УКИМ. Предходно со нашите лабораторија немавме таа можност. Идејата сега со Фаблабот е да биде отворен за сите, значи и вработени, и невработени студенти и нели повозрасни и помлади. Така што идејата е да биде тоа некое место кое што ќе биде навистина препознатливо и каде што на некој начин луѓето кои што ќе доаѓаат ќе си го сеќаат како свое и ќе можат да тука да се изразуваат на некој начин и да ги претвораат своите идеи во реалност. Супер, таман да го искористиме ова како повик, бидејќи во јануари ќе се емитува. Веќе ќе бидат отворени вратите на Фаблаб, така да сите креативци, ако ништо друго за муабе да ги запознаете и вас да ви запознаат како креатори на целото тоа, па после да искочи нешто поубаво. Има ли нешто што е важно што не ве прашав, што смеете дека треба да го спомнеме? Не знам, јас би рекол да покрет тој ентузијазам за кој што еве зборувавме неколку пати. Јас сум изненаден и очигледно еве и самите и вие кажавте дека се пренесува и тоа веќе го видов кај неколку млади луѓе кои што неочекувано дојде у Фаблабот, се заинтересираа баш најентузијастички, сакаа да
се вклучат во самиот процес на фаблавот, луѓе кои што претходно не виделе машини, кои што се од други струки, професии и слично, едноставно им се засвијала идејата и седнале, нешто направиле за да бидат вклучени во процесот. Така да се надевам дека такви приказни ќе растат експоненцијално, како што поминува времето, и еве уште од сега сакаме да кажеме дека да, тоа зборевме дека фаблавот е отворен и дека фаблавот не е отворен само за студентите на машинскиот факултет, туку е отворен, да речеме, и за пракси, и за други студенти, и за други млади луѓе кои што сакаат да дојдат да научат нешто ново во однос на новите технологии. Супер. Фала ви, дечки, за времето, фала ви за ентузијазмот и за тоа што правите една ваква убава платформа. Ви посакувам многу-многу успеси и срадам ке правиме некоја голема изложба за сите тие луѓе што и ве се дознали и дошли и станали дел од фаблот. Thank you, Тен. Благодариме многу и за поканата. Благодариме. Благодариме.